Ова е Venus Bliss Max, апарат кој одамнаго имаме во нашата клиника. Се работи за FDA одобрен апарат за работа во полето на неинвазивни иновативни третмани на топење на масни наслаги, комплетно неинвазивно, со помош на ласерски сунди, понатака таргетира третман на целулити за тегање на кожата, како и третата компонента е ремоделирање на мускулите, кое што исто така е комплетно неинвазивно и пријатно за пациентите. Jean Mitref Clinic is the first clinic in all Europe having this device. This technology is intended for treating all body needs, from fat deposits, from skin laxity and muscle stimulation.